А сега да одмориме малку од политика. Одиме со поведра тема. Сточарство. Стоката е во одлична кондиција, а како гранка на сточарството, овчарството во Македонија бележи континуиран раст 29 години. Повеќе од Менда и неговиот соговорник. Сточарството кај нас има долга традиција, а нашата земја е позната по многу гојда, многу гојда. На оваа тема разговараме со господинот Страхил Кузмановски, еден од најуспешните сточари и раководител на сточарската фарма Македонија. Како мислите, мислам, јас по професија сум политиколог, ама тоа е најмалку битно, поели. Најважно е да се сака тоа што се работи, нели, желбата е најбитна и нормално партиска книжка. Извини се. Логично, логично. Сепак се работи за една доста стресна и одговорна професија. Дали финансиски се исплати вашиот труд? Бе, види, платите не се нешто кој знае што, сега да бидеме реални, ама па имаш бенефиции од држава, као патни трошкови, управен одбор, тендери, нешто, баш ќе даваат субвенции за што поише стока одгледуваш, така да може да се исплати. Плюс стокава наша е благодарна, бе. Колку поише стрижеш, толку поише вуна. Извини, морам да идам на влада, ме на седни. Крсто, отвори врата, морам уседне на седница, ме чекаат. Извини, пардон, само малце. О, ми издупева во газо. Поздрав. Замина. Матер. Здраво, шефе. Ево, одма идам, одма идам. Драги гледачи, тоа беше разговорот Мрдни бе, касни ме да ти. со политиколого и Е, Петре, еве бе, идам да ти ебам. Идам. Шо беше? Па со овие мртви бе од вчерашни да им ебам. Крвта да им ебам. Ама ми изонегва во газов, де. Чорлето со наочарите да ти ебам.